Инвестиција во Унгарија сред пандемија со коронавирус. Данскиот производител Џиск во Унгарија инвестира во висина од 65 билиони форинти, односно 184,8 милиони евра, и отвара 300 нови работни места, изјави Петар Сијарто, министерот за надворешни работи. Во близина на Будимпешта, на површина од 143.000 метри квадратни, фабриката ќе обезбедува седум земји со производи за домаќинство, изјави Сијарто и додава дека владата ќе го поддржи проектот со 3,6 милијарди форинти. Сијарто рече дека создавањето на нови работни места е најдобар начин Унгарија да излезе по кризата предизвикана од коронавирусот во што подобра економска ситуација. Министерот рече дека Унгарија мора да создаде барем онолку работни места колку што се изгубени за време на вонредната состојба, како што најави и Орбан претходно. И претседателот на Светскиот еврејски конгрес Лаудер вчера и се заблагодари на унгарската влада и на Виктор Орбан за напорите што ги вложува во борбата против пандемијата и со еврејските заедници. Тој исто така ја пофали еврејската болница во Будимпешта како единствена институција во регионот и ја побара поддршката на Орбан да продолжи. Болницата ќе ги почитува сите упатства на унгарската влада за да може да се спасат што е можно повеќе животи, рече Лаудер, посакувајќи му на Орбан понатамошен успех во борбата против вирусот.